Пуштено во употреба обновеното детско игралиште во Карпош 1. Децата не можеа да го сокријат задоволството. Со голема радост и насмевка на лицето се натпреваруваа кој прв ќе стигне до реквизитите. Лулашките, нишалките, лизгалките за само неколку секунди се наполнија со деца. Сликата со радосни детски лица е незаменлива. Токму затоа, Општина Карпош на приоритетно место ги става нивните потреби и услови за поубав живот. Ова е детско игралиште кое што е реконструирано и направено уште во 2002 година. После 15 години целосно го реконструираме и го ставаме на располагање на нашите најмлади жители од Карпош 1 и Карпош 2. Воедно сакаме да кажеме дека продолжуваме со реконструкција на детските игралишта. Следното реконструирано детско игралиште ќе биде на улица Букурешка во Тавталиџе 1 и на улица Варшавска во Тавталиџе 2. Во исто време сакам да кажам дека не постои ниту едно детско игралиште на територија на општина Карпош кое што општината има намера да го поништи или било што друго да се направи на негово место, затоа што вакви простори има многу малку на нашата општина, вкупно 56, и ние тие 56 места ги браниме и ги чуваме за нашите најмали жители. Како што гледате, ние сме прва општина која што отпочна уште во 2000 година да ги оградува овие детски игралишта, да ги става под клуч, за да ги заштитиме од оние несовесни граѓани кои што, особено во раните утрински часови, доаѓаат и ги оштетуваат овие реквизити кои што служат за разонуда на нашите најмлади жители во општината. Во исто време сакам да упатам апел до сите граѓани да знаат дека секое реконструирано детско игралиште ние потоа го ставаме на веб страната на општината, да се знае точно кога е тоа реконструирано, кога е поправено, и во исто време сите граѓани да се потрудат да се грижат токму за овие реквизити, затоа што средствата што ги трошиме се средства кои што се добиени од граѓаните на општина Карпош. Инаку сакам да кажам дека вкупните средства кои што ги издвојуваме оваа година за изградба на детски игралишта се некаде околу 150.000 евра, а ова игралиште чини некаде околу 450.000 денари со све реконструкција на оградата, со замена на песокот и така натаму и реквизитите. Исто како и најмладите, и повозрасните жители не го криеја задоволството од новиот детски објект. Задоволни од работата на својот градоначалник, уште еднаш му се заблагодарија за сето она што го прави за нив. Вие сте жител на Карпош 1, може ли да ми кажете како ви се допаѓа изгледот на новото игралиште, со оглед на тоа што си имате, нели, внуче и ќе имате кај да го носите сега? Одлично, значи јас секоја чест и поздрав до градоначалникот, значи единствен градоначалник каде што се гледа на вистина каде се гради, од кровови, фасади и еве детски игралишта, секако дека децата се најголемото наше богатство. И преубаво е, значи јас имам внука, таа е 5 години и секогаш овдека доаѓаме, мислам дека сега поготово е преубаво, значи претходно беше искршено, но сега може да се гордееме. Гледам дека карпошовци се среќни во разговор сега и уживаат во убавото време и во Ќе го користите ли сега со тоа што кажавте дека имате, значи, и поголема внукичка, ќе го користите ли редовно ова игралиште? Секако со задоволство, да. Благодарност уште еднаш до градоначалникот. Па новото игралиште, оти ние старото игралиште, откако се направи, 16 години го чувавме, до ден денеска. А сега ново игралиште. Значи, стварно ми е мерак заради деца. Изванредно, значи. Ово е посебно игралиште. Измеѓу сите игралишта, значи, што се направени и порано и сега, тоа нема проблем. Само е важно да се чуват. До народот е највише. До мајките, до татковците, кои си ги носи децата тука. Сакам да кажам дека од градоначалникот имаме многу убави работи направено. Прво е, ние немавме, атмосферската и улична беше заедно. Јас сум лично била кај него, се запиша што треба, ни направи башка атмосферска, башка улична, ни поплочи напред се, позади исто направи паркинг плац, сите тие работи. И лулјашките исто беа стари, сите викаа дека ќе се прави зграда. Дури потписи собираа, тоа беше против Стевче. Зграда ќе се прави, јас лично реков, он ми рече дека не е зграда, ќе се прават лулјашките нови, ќе ги обновиме. И вистина така бидна. Еве, ги извадија старите и се направи убаво. Нема што да кажеме. Кога станува збор за најмладите, на работата никогаш и нема крај. Веднаш после игралиштето во Карпош 1, целосно ќе бидат реконструирани игралиштата во населбата Карпош 2 и во Тафталиџе 1.